Форумот на жени на Либерал-демократската партија во новата влада после 11 декември ќе ги има следните приоритети: активна улога на жената во борбата против семејното насилство и усвојување на Конвенцијата за борба на жената против семејното насилство, намалување на родовата нееднаквост на сите полиња, вклучувајќи ја потполната еднаквост во парламентот и владата на Република Македонија, поголема заштита и поголеми права на самохраните мајки и залагање за нивно активно учество во решавањето на нивните огромни проблеми. На жените ќе им овозможиме да добијат знаења за претприемачки идеи за самостојно отворање на мали претпријатија. Внимание ќе посветиме и на подобрувањето на работничките права на жените кои работат во текстилната и во индустриите каде платата е минимална. Поголема безбедност при работа и подобрување на условите ќе бидат приоритет на Либерално-демократската партија во периодот по 11 декември. Форумот на жени на Либерал-демократската партија не смее и нема да дозволи нашите деца да го дишат овој воздух и да живеат во ваква животна средина. Ќе предложиме и реализираме огромен број на мерки за подобрување на квалитетот на воздухот и подобрување на животната средина. Нашата идеја и цел да го подобриме местото и улогата на жената во сите сфери на општествениот живот, жената да стане активен учесник во политиката, бидејќи Либерал-демократската партија има реален потенцијал и тоа да го оствари.